Албанската влада инсистира на тоа дека ниту една друга земја која претендира да влезе во Европската унија не презела толку важни напори за справување со митото и организираниот криминал, со цел да и се приклучи на унијата. А Европската комисија во последниот извештај и го забележа таквиот напредок. Но одлуката за преговори е одложена од членките на Европската унија кои страхуваат дека политичката борба ја задушува кампањата против корупцијата. Напорите на Албанија повторно се најдоа во центарот на вниманието со вчерашното отворање на судскиот процес на Самир Тахири, поранешен министр за внатрешни работи и политички сојузник на премиерот Еди Рама. Тој кон крајот на 2017 година беше осомничен за шверц со канабис, откако неговото име се појавило во прислушуваните разговори на еден шверцар со дрога. Тоа ја запали политичката атмосфера. Рама го бранеше својот поранешен министер, наведувајќи дека планина од Кале фрлена врз него само врз основа на клевета на неколкумина криминалци. Но опозицијата го представи Тахири како доказ дека владата била заплеткана во криминални врски. Рама, која е на власт од 2013 година, силно ги негираше обвинувањата на опозицијата дека тој и неговата социјалистичка партија искористиле криминални пари за купување на изборите. Со месеци поддржувачите на опозицијата одржуваат неделни протести против Рама, барајќи одложување на локалните избори на 30 јуни. Но во понеделникот и лидерот на опозицијата Лјуљ Зимбаша беше повикан под сомневање за перење пари и незаконско трошење за време на кампањата во 2017 година. Тој пак ги обвини властите за политичко судење и заплашување. Ваквиот брано обвинување ја заробува Албанија во еден магепсан круг, создавајќи впечаток дека секоја партија има собствени криминалци, оценува аналитичарот Африм Красничи, кој го води Институтот за политички студии во Тирана. Работите дополнително ги комплицира и албанскиот правен систем. Процесот на судски реформи, поддржан од Европската унија и Соединетите држави, веќе неколку години ги испитува приходите, корупцијата и организираниот криминал на судиите. Од 800 судии, околу 90 веќе се отпуштени или самите поднесо оставка за да ја избегнат истрагата. Тоа доведе важни тела, како Уставниот суд, фактички и да не постојат.